Денешната герила акција е овој триаголник што е позади нас, кој симболизира алармантната ситуација во нашата земја и за нашето општество. И деградацијата што ни се прави поради кршење на човечкото достоинство, од каде се задолжуваме да се бориме за нов модел на опстанок. Ова не е едноставен триаголник и слободно може да се нарече дека е тој Бермудски триаголник кој уништува сѐ што му се приближува. Триаголник кој функционира совршено, триаголник кој пркосно ја надминува секоја човечка логика, само да победи организаторот на тие игри, било да е индивидуален или групен интерес. Во близина на секое казино има банка или така наречена продавница за пари, односно тие се познати како куќи за брзи кредити. После загубата во казиното на тие пари близу е аптека за да се снабдуваат со различни седативи и да се смират себе си и нивното семејство. А во многу случаи тие имаат и фатален завршеток со болни последици. Кога образованите молчат поради образование, неуките мислат дека им затворија устата. Ние од движењето Антикоцкање на нашите пријатели од здруженијата кои се вклучени во организирање на овие игри на среќа, им порачуваме дека животот не е коцка и им даваме до знаење дека парите не се оска на светот.